Со кавги и меѓусебни обвинувања за обструкција, членовите на Државната изборна комисија почнаа со одлучување по приговорите за парламентарните избори. Под председателката на комисијата Дитмире Шеху, која беше предлог за член на комисијата од ДУИ, бараше да се отфрлат приговорите на коалицијата Вреди и на СДСМ. Оти не биле поднесени од овластен поднесувач. Од ова може слободно да заклучиме дека приговорите на Влен, на Европска СДС, Европска иднина сега тоа, не биле уредно доставени. Благодарам. И согласно закон, изборниот закон, се знае како се постапува понатаму со овие приговори. За мнозинството членови не беше спорно кој ги донел приговорите на шалтер во просториите на Државната изборна комисија. Туку кој е подпишаниот поднесувач, пошто дојде до расправија. Поднесување е овластување и подпишување од овластено лице поднесен. Да бидеме сериозни со вакви обструкции на работата на комисијата, ве молам, немојте да манипулирате. Уште еднаш нема да толерирам и вас, председателе, значи зашто лично... Што кажете? Не вие. Тој, вие не треба да толерирате некој да ме навредува, зашто јас сум манипулирала. Завршам. Имам право како немам право. Гласавме сега, не. Ќе споредам со гласот. Нема врска со доказ. Па значи вие криете нешто, почитувани членови, не, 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 што криете? Ти да не криеш нешто. Не, не, што криеме? Ама што криеме? Па ти да не криеш нешто, не, не, да не па знаеш. Па ја затоа барам. Да не знаеш нешто, да се стават, ама не даваш да се да работиме, не даваш. Коалицијата Вреди има 9 приговори. Тие бараат прегласување на избирачко место во Желино, поради неправилности при гласањето за кои сметаа дека влијаеле на сумирањето на резултатите. Дури 110 граѓани своето гласачко право го имат остварено преку идентификација на Уредот за биометриска идентификација на граѓани УБИК, со скенирање на личниот документ или преку рачен внес на матичниот број, која бројка представува надминување на дозволениот лимит. Освен приговорите на Вреди за избирачки места во петата изборна единица, сепак главната битка ќе се води во шестката. За избирачки места кои се дел од шестата изборна единица, како Битола, Кичево и Струга, социјалдемократите поднесоа 5 приговори. Таму ДУИ доби околу 100 гласа повеќе од СДСМ, со тоа и еден пратеник повеќе. 8 приговори за ова изборна единица поднесе и ВМРО ДПМН, која во петката е блиску до уште еден пратеник. Нички мандат.